68 студенти од државата кои студираат во Битола ќе имаат можност во новата академска година да бидат сместени во реновираниот блок С по студентскиот дом Кочорацин од Битола. Студентскиот дом од собствени средства го изврши реновирањето на еден од објектите со помош на дел од јавните предпријатија и стопанските субјекти од регионот. Убава најава на почеток на новата студентска година со подобрување на условите во студентскиот дом во нашиот град, кој што е универзитетски центар. Затоа би нагласила дека градоначалник особено ме радува овој настан и ми навестува дека се движиме на вистина во права насока. За сето ова што е направено, честитки до раководството, до сите вработени во студентскиот дом, смогнаа сили дури со покрај тоа што обезбедија собствени финансиски средства и ги искористија за вака добра цел, се вложија и во физички активности за спроведување на истите. Исто така, во овие активности свој придонес дадоа и битолските јавни предпријатија Водовод и Комуналец, но секако и РЕК Битола и ФОД. Тоа покажува како може заедно, сплотено, да се направи навистина многу повеќе за подобри услови не само на студентите, туку и воопшто за граѓаните на општината. Реновираниот блок С е поделен на машки и женски дел, а во собите ќе можат да се сместуваат по две лица во комплетно уредени простори и опремени со нов мебел, како и комплетно реновирани тоалети. Воочи почетокот на студентската година 1. октомври, денес, со задоволство, го отворивме во реновираниот С блок во студентскиот дом во Кочорацин Битола. Во овој блок ќе бидат сместени 68 студенти, намерете за абсолвенти, и ова е само почеток во следните активности кои ќе бидат, затоа што ни преостануваат уште три вакви блока за реновирање. Заедно со вработените, ние го имаме овај настан денес. Се надевам дека студентите ќе бидат задоволни и среќни кога ќе престојуваат овде. Студентскиот дом Кочораци не е единствен од овај вид во регионот и располага со 385 легла, распоредени во 4 објекти, а еден од нив е и реновираниот блок С. Оние на кои ме наменет реновираниот блок С ја имаа честа свечено да го отворат новото студентско крило.